Екстремно високите температури кои ги имавме викендов, а кои не се карактеристични за овој период од годината, ја зголемија работата на итната медицинска помош во Битола. Само во саботата и неделата 42 лица колабирале дома, на пазар или на улица како резултат на високите температури, а 114 граѓани побарале помош во службата за итна медицинска помош, кои најчесто се жалеле на висок притисок, вртоглавици и кардиоваскуларни заболувања. Од брзата помош очекуваат голем број на повици во текот на неделава, имајќи ги во предвид најавите од Управата за хидрометеоролошки работи. Поради променливото време, лекарите со препорака за поголема внимателност и кај повозрастните, но и кај помладите. Ова променливо време, нормално, обично на постарите на лица кои се хронично болни или на метеоропатите, многу негативно делува. Вообичаено со кардиоваскуларни промени, со главоболки, со покачен крвен притисок, со градни болки, и баш тие болни треба да избегнуваат ова шетање, излегување на време кое е вака ветровито или студеника во Цавајле, да се земат пропишаната терапија, а додека младите сепак треба да внимават малце на конзумирањето најчесто на алкохол и на храна. Од Управата за хидрометеоролошки работи најавуваат врнежи и намалување на температурата. На југ и југоисток се очекува и пороен дожд и грмежи, а за среда најавуваат побилни количества на дожд. Во вторник очекуваме врнежите да се прошират на секаде, а на југот да биде и понекаде и дождот со пороен интензитет и со појава на грмежи. Во среда се очекуваат и поголеми количества на наврнат воден талог до четврток наутро, а во четврток веќе зголемена облачност, меѓутоа без врнежи. Викендов што измина е прв со многу високи температури овој месец, по врнежите и времето кој историски гледано беше вообичаено за мај. Инаку минатиот месец, според мерењата на Управата за хидрометеоролошки работи, беше најтопол од 1950 година до сега.